со одигрување на фудбалски надпревари, кочанската полиција го заокружи проектот «Превенција од никотиноманија». Се работи за проект кој се спроведуваше во сите средни и основни училишта во Кочани, Зрновци и Чешиново, Облешево. За таа цел најпрвим беа едуцирани ученици кои што потоа со така наречена врсничка едукација ги пренесоа одредените информации до сите ученици од 5 до 9 одделени во основните училишта и од 1 до 4 година во средните училишта. Со овој проект уште еднаш се потврди соработката на полицијата со образовните институции. По завршувањето на проектот на сите ментори и на сите ученици едукатори им беа доделени благодарници и од друга страна сакам да кажам да се заблагодарам на сите училишта што дадоа поддршка за успешно спроведување на овој проект. Освен во Кочани, проект за превенција и намалување на процентот на млади пушачи се одржа и во останатите општини од регионот.